Растот на нови случаи на COVID-19 во соседството може повторно да ги спушти граничните рампи. Само една недела откако границите беа отворени, загрижувачките корона билтени ја натераа Комисијата за заразни болести да пресече дали ќе забрани патувања во Србија и Косово. Одлуката ќе се знае утре. Комисијата за заразни болести активно ја следи епидемиолошката состојба со коронавирусот во регионот и соседните земји и можното враќање на мерките во насока на превенција од потенцијални ризици по здравјето на населението во Македонија. Стои во соопштението на Министерството за здравство. Доколку се случи ова сценарио, тоа значи дека од земјите со кои граничиме, македонските граѓани ќе може да влезат единствено во Албанија. Според воведените критериуми од Европската Унија, Македонија се уште нема зелено светло за патување во некоја од земјите членки на Унијата. Прашан за ова, шефот на дипломатијата Димитров вели дека единствениот критериум по кој се води Унијата е епидемиолошката слика на земјите. Клучниот критериум за Унијата е блиску до или под 20 нови COVID-19 случаи регистрирани во последните 14 дена на 100.000 жители. Во овој период, во смисла на прашањето на границите, нема политика. Клучниот критериум е епидемиолошката слика. По влошувањето на состојбата во Србија, надлежните размислуваат за повторно заострување на мерките. Тамошните медиуми пишуваат дека не се исклучува можноста Белград целосно да се затвори и стави под карантин.